Почитувани, добар ден. Го следите неделното интервју на Радио Слободна Европа. Наш денешен гостин е лидерот на ДП, господинот Мендух Тачи. Господина Тачи, радикален ислам, етнички протести, дестабилизација на државата, овие теми се на главното меню на политичката маса во овој период. Како ја оценувате вие моменталната состојба во државата? Ништо не се променило за надобро. Сите имавме надеж и работите ќе се променат. Погодово после 2001, очигледно све искомплицира. Мислам дека државата не функционира како што треба. Сите овие вештачки експерименти, овој политички речник недоличен на една сериозна држава, доаѓа до тоа што нема спремност од страна на македонците да ја сфатат идејата дека ова држава може да опстои само заедно со албанците. Флоскулите и зборовите за радикален ислам се повише смешни отколку сериозни. Очигледно владата направи некој недоличен договор помеѓу ДУИ и ВМРО, ова убиство да се квалифицира со такви зборови. Многу брзно ќе станат работите јасни, оти овде нема никаков друг проблем. Основниот проблем се односите меѓу албанците и македонците. Попалењето на знамињата, тепачките во автобусите, меѓуетничките тензии во изминатиот период добија нова димензија со протестите кои што се одржуваа по убиството кај езерото во Смилковци. Во чиј интерес е влошувањето на меѓуетничките односи во моментов? Па мислам дека тоа беше еден обичен трик помеѓу коалиционите партнери малку да ни глумат тензија, да не убедат дека сме во опасност, да ја убедат или да ја принудат според нив меѓународна заедница да не примат у НАТО. Кога видеа дека овие работи може да станат многу озбилни и многу сериозни, мислам дека командува да се повлечат луѓето што ги инструирале од вакви манифестации. Најобична слика пред владата каде демонстрира околу 70 македонци смрт за шиптари гасни комори, збори дека командантот се повлекол од оваа игра. Ова игра ја командуваше владата. Добро имаме сигнали дека се повлекува од овие валкани игри и мислам дека ќе биде подобро сите заедно да работиме, да доаѓаме до некој договор, да не употребуваме навредување и такви работи. Министерката за внатрешни работи Гордана Јанкуловска изјави дека мотивите за на уапсените, кои што таа ги нарече следбеници на радикален ислам, се да се влее страв кај луѓето. Какви се вашите сознанија? Не можам да ви кажам дали случајот е монтиран или не. Неупатно е тоа. Дали се виновници овие што се у затвор или не, неупатно е тоа. Но можам три работи да ви кажам. Првото, министерката ни кажа дека овие се радикални исламисти. Превише трагична ситуација, да не кажувам да комична. Ако се радикални исламисти, ако оние сакат да не заплашуваат, ако оние вака не убиват, дали пак ќе не убиват? Ако тоа е организирана структура, пак ќе имаме такви акции. Второ, кои се фактите што ги има Министерството дека овие луѓе што го направија овој чин се радикални исламисти? Вие која имате јавно соопштение од State Department-от, кој вика ги очекуваме фактите, тоа е дипломатски речник. Ако сакаме да ги појасниме изјавите, оние викат немате факти и немате аргументи за ова. Трето, зашто министерката не ни кажува кој е концесионер? Дали некој има земјиште до тој концесионер? Дали тоа може да биде еден банален конфликт? Мислам дека таквите квалификации се дадени од преголемиот страв да се зуцне од можните сторители се албанци или македонци. Затоа што целата валкана игра помеѓу ДУИ и ВМРО, ќе има конфликт помеѓу албанци, стана јава. И оние попрво се договориле да ни соопштат дека овде има радикални исламисти, затоа што беа уплашени до смрт да не зуцне некој дека ова е конфликт помеѓу албанци и македонци. И последното што сакам да ви укажам. Ако на стотина луѓе се малтретирани, ако се на стотина семејства малтретирани, треба некој да се носи одговорност.
Не можете вие луѓето да ги малтретирате, не можете вие да ги држите у затвори, у притвори по 5-6 дена и после да им кажете извините. Треба некој да сноси одговорност. И политичка и кривична. Според вас, постои ли радикален ислам во земјава кој што би бил способен за спроведување на терористички активности? Најодговорно ви кажам дека не постои. Затоа што ова се напнетува кон албанците. Јас ги знам приликите. Тоа не постои. Дали има криминални структури кои се нарекуваат секакви имења, вехаби, селафисти, такви работи може да зборат. Дали има проекции од српската служба, која е најаката служба, дали ги контролира тие криминални групи, можам да ви потврдам дека српската служба ги контролира таквите групи. Оваа теза се фрла у јавност, очигледно сака да ги отсрнат албанците, оти оние се многу имплицирани у тој радикални ислам. Нема врска. Протестите официјално немаат организатор, но покажаа дека има неколку илјади луѓе кои што се следбеници. Дел од нив фрла со камења по владата, општинската зграда во Чаир и седиштето на ДУИ во Мала Речица. Како да се протолкува тоа? Обична превара од страна на господинот Али Ахмети, кој продолжува да се однесува многу арогантно кон албанците, ги подценува, им вика дека ве ослободив, а полицијата ги малтретира секоја минута. И тој гнев може само така да се толкува. Тие се луѓе кои му веруваат до одредени моменти, но очигледно сега приметија дека нивниот воđа не му представува на нивниот воđа никаков проблем и да лаже. Он продолжува да ги лаже, че ве штитам, не може никој да ве тепа, тој арестникот на Милошевиќ. Секој ден ги тепат албанците у Скопје. За кои конкретни случаи зборувате за тепање? Почнувајќи од децата па до полицијата, што ги малтретираше овие луѓе. Навистина мислите дека човекот лесно можете да го убедите да биде заштитен сведок. Само неговата душа знае што му направиат нација. Иако јас мислам најсериозно дека единствениот заштитен сведок на овој случај е господинот Али Ахмети. Знам како работи Груевски, знам како разговарале и нема врска од тој заменик министрот или некој друг е одговорен. Заштитниот сведок на овој случај е господинот Ахмети. За само неколку дена е самитот на НАТО во Чикаго. Евроинтеграциите од предпристапниот диалог како да тргнаа во нагорна линија. Но главното прашање, спорот со името и натаму останува отворено, а решение нема ни на повидок. А какви се вашите очекувања за евроатлантското интегрирање на Македонија? Никакви. Тоа е јасно, мислам дека нема да се случи тоа. Второто, тоа што го рекавте, оти процесот на интеграција кон Европската Унија тргна. Не е точно. Тоа е само една бомбона да не ги губиме сите надежи. Замислите и тие, ако ни викат дека вие немате шанси, тоа значи тргале раце сите од нас. Уште повише се комплицира ситуацијата со изборите во Грција, затоа што сега више од друга страна немаме партнер кој е спремен да разговара за тоа. Мислам дека ова за владата е златна шанса на понатамошна превара кон граѓаните на Македонија, од таа друга страна нема ништо. После 21 очекувам дволичноста на политиката на Ахмети да добива завршен печат. Не замара од 2008 до денеска 4 години оти се они се тие кои се највише интересирани за так интеграцијскиот процес, више ќе биде јасно оти оние не можат ништо. Двата министерства што ги контролира господинот Ахмети одбрана и евроинтеграција, очекувам најмалку едно извинување за кон албанците за ова дополнителна превара од албанци ќе ги водат овие две министерства и тие ќе успеат да деблокираат процесот. Ви благодарам за разговорот. Фала и на вас. Вам почитувани ви благодарам што го следевте неделното интервју на Радио Слободна Европа. Пријатно.